После дружбата со еден дел од председателите на местните заедници разговараме за тековните работи што е она што сме го завршиле или може би имало некој проблем некаде, некој од проектите некаде е запрен, застанате и околу тие работи се разговара. Јас ги информирав, како што видовте, дека практично она што ни беше зацртано во програмата 2016 година, иако имавме исклучително многу тешка, напорна година, сепак главно над 96-7-8% тоа е завршено. Оној мал дел кој што не се успеало да се заврши, во план ни е до крајот или на мандатот на ова локална самоуправа, пролетва тоа да го завршиме. И тоа ќе биде завршено, за скоро ќе излеземе и со нашиот отчет за изминатиот период што се имаме сработено и кои проекти се во тек, кои како ќе се завршат. Има таму и големи проекти, значи капитални проекти, има проекти од средна вредност и многу поситни проекти, сите се важни, сите се значајни, се разбира дека големите, крупните проекти се важни и се интерес и имаат значење општо за сите граѓани во општина Битола, во целиот регион, а поситните проекти се важни најчесто за оние луѓе кои што се на местото, на пример за конкретна местна заедница, конкретен дел и така натаму. Мислам дека на крајот можеме да ја во делот на нашата работа се разбира од годината да ја оцениме како успешна, без разлика на сите политички големи турбуленции кои што постоја во 2016 година и се разбира, очекуваме 2017 да биде помирна, без разлика на периодот во кој што се наоѓаме, што е се уште неизвесен и не знаеме што се до крај ќе се случи. Очекуваме да се формира влада затоа што периодот наназад исто така дел од проектите ни беа поврзани и со работењето на влада на Република Македонија. Знаете дека и тие како и ние кога е период на избори, значи предизборниот период, додека траат изборите и додека се формира владата, има ограничување на надлежностите, така што тука имаме мал еден застој, но се надевам дека периодов кој што следи ќе ни помогне да се разреши таа работа. Се надевам дека сите ќе лечиме добри поуки од веќе направените анализи од кризата која што сега веќе е зад нас.